Dobrovečer na site prisutni. Најпрво би сакал да ви се заблагодарам на сите за вашето вечерашно присуство и тоа ми дава за право да кажам дека Социјалдемократскиот сојуз заедно со своите коалициони партнери од Сојузот за еднината е на вистинскиот пат. Значи, она што беше резултат на макотрпна работа, значи, на едни граѓански протести кои што во минатиот период сите ние заедно со вас ги искажаме најдемократски и најтранспарентно, водија со резултат на излегување на локалните избори од страна на опозицијата на централно ниво, предводена од наша страна. Она што вечерва би сакал да го потенцирам, е дека ми представува особена чест и задоволство да бидам носител на една ваква квалитетна листа и затоа би сакал да се заблагодарам и на мојата партија и на сите вас и на сите колеги кои што се кандидати на оваа кандидатска листа. Вечерва, покрај мене, тука се и колегата Маневски Зоран од Нова социјалдемократска партија, тука е со нас Александар Асич од СДСМ, доктор специјалист Валентина Мицич, исто така од СДСМ и председателот на локалниот клуб на СДСМ во Куманово, Младен Давидович. Овие луѓе преземаа обврска не само да бидат кандидати и повластени граѓани, туку да бидат кандидати и потенцијални избраници за народни представници во градскиот парламент. Тоа значи дека со преземање на ваквата обврска преземаат една голема одговорност да сите граѓани на општина Куманово ги представуваат во градскиот парламент, одлучуваат во нивно име, но едноставно ги прифаќаат и реализираат сите идеи кои што ќе дојдат од страна на граѓаните од нашата општина. Што значи, не е советникот повластен граѓанин, советникот представува народен слуга, достапен во секој момент за секој граѓанин во општината. Не би сакал да држам класични политички говори, току би сакал да обрнам внимание на ова што значат сега овие локални избори и за нас, и за вас, и за сите наши сограѓани и во Куманово и ширум Македонија. Овие локални избори не се локални избори самите по себе си како што беше до сега, туку тие имаат еден тип на референдумско изјаснување на граѓаните. Тоа значи, доколку опозицијата на овие избори ја добие поддршката од граѓаните, предводена од СДСМ и Сојузот за еднината, веднаш по изборите, Груевски ќе мора да распише предвремени парламентарни избори, бидејќи го изгуби легитимитетот да владее со оваа држава. Се служи со недемократски методи на владење и таквите не можат да владеат со нас. Луѓето се покажаа единствено квалитетни во спроведување на маркетиншките кампањи по јавните телевизии, каде што каде и да вклучиме кое е било копче од нашиот телевизор, или ќе ни излезе Латас, или ќе го видиме Јади Бурек, или пак ќе излезе Миленко, и константно се даваат критики кон опозицијата. Е такво почитувани мои веќе не оди. Од такви работи ни е преку глава. Ни го креираат јавното мислење со години и години наназад, а владеат со апсолутна моќ, со монополот за физичко насилство во државата, полицијата и државната администрација и ги трошат нашите пари на непродуктивни проекти. Впрочем, покажаа дека знаат само да градат споменици, да градат театри, да градат згради, барокни стилови, купуваат двокатни автобуси, а при тоа не со собствени средства, со наши средства и тоа не собствени средства на државата, туку пари земени по основна позајмици во сите можни меѓународни институции, пари кои што нашите граѓани, сите ние овде, нашите деца и внуци ќе ги враќаат. Токму поради тоа, ние од СДСМ и нашите коалициони партнери нема да им дозволиме овој пат во Куманово да ги трошат нашите пари и да ги претворат во бетон и бронза.
токму поради тоа, ние сме смели и цврсти во убедувањето дека сме на вистинскиот пат, бидејќи верувам дека нашите сограѓани ќе го препознаат континуитетот, ќе препознаат и ќе направат разлика помеѓу популизам и она што е реален континуитет во реализација на програмите кои што беа доставувани во минатото од наша страна до граѓаните, а денеска гледате дека се претворени во дела. Впрочем, на тоа поле не мора многу да се говори. Нашиот кандидат за градоначалник, доктор Замјановски Циц, го докажа тоа дека знае како да се работи и како да се трошат државните пари во имплементација и реализација на конкретни проекти. Советничката листа на СДСМ и нашите коалициони партнери ги поддржа сите тие проекти. Одржавме повеќе од 80 седници на Советот и сме Совет рекордер во Македонија по број на разведани точки на дневниот ред и по број на одржани седници. Впрочем, се ставаме во функција на граѓаните, им благодариме за поддршката која што ни ја даваат и се надевам дека смело и достоинствено сите заедно ќе излеземе на 24-ти. Ќе го покажеме нашиот демократски капацитет на гласање и ќе ја дадеме нашата поддршка не за популизам, туку за континуитет. Социјалдемократскиот сојуз, сојуз за едината. Да сте ми живи и здрави, да живее